Благодарам, колега Џафери. Моето прашање се однесуваше, односно беше до министерот за труд и социјална политика и конкретно се однесуваше за изградбата на домот за стари лица во општина Кочани. Одговорот, конкретниот одговор кој што го добив, ќе цитирам дел од него, вели дека наведениот проект од општина Кочани не бил дел од програмата за капитални инвестиции во делот на социјалната заштита, од причина што во проектот биле констатирани одредени отстапувања од страна на комисијата која го разгледувала предметот во Министерството за труд и социјална политика и дека врз основа на овие забелешки проектот е вратен од страна на Министерството за труд и социјална политика со насоки до проектантот да се направат корекции на отстапувањата, но и да се ревидираат цените зададени со предметот, бидејќи биле превисоки и предимензионирани, односно да се рационализира целиот проект со предмет на пресметката, па повторно тоа да се оди на разгледување. Значи, со други зборови, практично кажано, најверојатно нема да се случи ништо од овој проект. Граѓаните на општина Кочани, еве за информација, значи и останатите граѓани од околните општини кои што доаѓаат, треба да знаат дека од овој проект, од изградбата на домот за стари лица, сега за сега нема ништо, ќе мора да почекаат подобри времиња кога ВМРО-ДПМНЕ повторно ќе дојде на централна власт. Благодарам, не сум задоволен од одговорот и немам дополнително прашање. Депутет. Пратеникот не е задоволен одговор и нема.